Добър ден, драги ученици! Аз съм наставник Даница Кежаровска и предавам техническо образование в основното училище Васил Главинов в Скопие. От първата тема по техническо образование графично комуницираме имаме наставна единица, църтане на скица и едноставен пример. Овде ни са прикажени скица на куќа, скица на маса и скица од машински елементи на некој предмет од автомобил. Цели за ова наставна единица или за цртање скици и едноставни предмети за ученик од ученичката треба да знаат да скицира едноставни предмети, да знае да применува правила за цртање на скица и технички цртеж. Овде имаме нацртано една фигура на сликата, која се втората фаза или издебелување на сликата. Што е скица? Скица е првата фаза при цртање на технички цртеж. Тоа е постапка со која се сопштува идејата која имаме на хартија. Скицата ги има сите елементи, димензија и графички символи. Овде на сликата имаме скица која е нацртана со слободна рака. Овде имаме на втората слика, имаме цртеж скица од една детска соба да ја наречеме, а додека на третиот цртеж имаме од самата соба. Гледаме овде со символи од архитектура, односно градежништвото, прозор и врата. Изработка на скица. За да изработаме скица, рековме, ни е прво потребно идејата што сакаме да цртаме или да изработуваме. Нашата идеја ја цртаме на хартија. Кога ќе да цртаме скицата, гледаме дали сме задоволни од скицата. Ако сме задоволни, поминуваме на изработка на технички цртеж. Ако не сме задоволни, ќе пробаме да ја нацртаме, да нацртаме нова скица или поново истиот предмет да го нацртаме. Кога ќе го изработиме техничкиот цртеж, тогаш се поминува на изработка на предмет. Овде треба да нацртаме нацрт и скица на едноставен предмет. Коцка, шкафче, работна маса, клупа, столче или скица по слободен избор. Корисни сови. При цртање на скица, сите хоризонтални линии се цртат од лево на десно, а сите вертикални линии се цртат од гора надолу. На првата слика имаме нацртано скица на шкафче. Како се нацртала ова скица? Прво имаме првиот чекор, на кој со полна тенка линија ги цртаме рабовите на предметот. На вториот цртеж имаме издебелување од полна дебела во полна дебела линија, затоа што знаеме дека сите видливи работи во техничкиот цртеж се со полна дебела линија. На третата слика ни е прикажано цртање невидливи рабови од шкафчето. Невидливите рабови се нацртани со испрекината линија, еве ги гледаме овде. И поминуваме на четвртата фаза или четвртиот чекор, на кој веќе предметот го котираме, ги нанесуваме вистинските вредности на предметот. Запомни. Техничкиот цртеж се изработува според определени правила. Пред да почнеш со цртање на технички цртеж,
Провери го приборот за цртање. Наостри го молилот. Провери дали си чисти триаголниците. Тетрадката во која црташ треба да биде секогаш во иста положба. Сите линии при цртање се повлекуваат од лево на десно и од гора надолу. Врвот на моливо треба да биде подпрен на работ од триаголник. Користи го правилно триаголникот, односно триаголниците, при цртање на паралелни линии. Светлото при цртањето треба секогаш да биде од левата страна. Крајните рабови на предметот се цртат со полна дебела линија. Помошните линии се цртат со полна тенка линија. Котниот број треба да биде во средината на главната котна линија. Овде имаме нацртано предмет кој има во форма на Л буквата, латиница, и овде за истиот предмет имаме технички цртеж. Предходното видовме дека имаме цртеж, сега треба да ги вочиме разликите измеѓу скица и технички цртеж. Скицата се црта со слободна рака, без прибор за техничко цртање, додека техничкиот цртеж се црта со прибор за техничко цртање. Скицата треба да има приближни димензии, а додека техничкиот цртеж се црта во размер и мора да ги има вистинските вредности или вистинските димензии. Линиите при скицирањето се со тенка, се цртуваат со тенка линија додека рабовите, крајните рабови со полна дебела линија. Техничкиот цртеж мора да содржи символи, котни стрелки, котлинини линии, котни броеви и нормално тие се составен дел на една скица. Овде имаме прикажано неколку предмети, кои предмети ги имаме во секојдневниот живот, и тоа се коцка, цилиндар, квадар, тие се наоѓаат во секојдневниот живот кај нас или можеме во град, автомобили и на други места. Драги ученици, сега ќе ви објаснам постапката на цртање скица, која представува прва фаза при цртање на технички цртеж. Ова постапка се црта на хартија. Скицата ги има сите елементи, како и техничкиот цртеж, со дадени елементи, димензии и символи. За да ви биде успешно нацртана скицата, треба да се почитуваат правилата. Основно правило е да се цртаат хоризонталните линии од лево кон десно, а вертикалните од горе надолу. Цртаме скица на која можете да ја видите хоризонтална линија, вертикална линија, коцката знаеме дека има исти страни. Ја цртаме дължината и сега паралелни линии со вертикалата, паралелни линии со дължината и паралелни линии идеме со косата. Ова е првата фаза од цртење или првиот чекор на коцката. Цртавме со помошни тенки линии, сега поминуваме на втората фаза. Втората фаза линиите ги здебелуваме
Затоа што знаеме во техничкиот цртеж, видливите рабови се цртаат со полна, дебела линија. Откако ги нацртавме видливите рабови, сега треба да ги нацртаме невидливите рабови на скицата. Невидливите рабови во техничкиот цртеж се цртаат со испрекината линија. Паралелно. Сега ја завршивме третата фаза или третиот чекор на коцка.